Додека Трамп се расфрла со процентите, Европа и Кина седнаа на маса за да се договорат за царините за електричните возила. Релаксирањето на економските односи, кое од порано беше предвидено, доаѓа во поволен момент, бидејќи аргументите и на двете страни сега повеќе ќе се слушаат. На тоа посебно се надеваат кинезите, кои се подготвени на детални преговори за начинот на нивниот пристап на европскиот пазар, за што поддршка стигна од највисоките инстанци на владата. Тие се согласни да се разгледуваат одредувањето минимални цени за електричните возила наместо царините кои Европа им ги одреди лани. Ќе се зборува и за инвестициската соработка меѓу автомобилските индустрии, на што се противеа. Според податоците, продажбата на електрични автомобили произведени во Кина опаѓа како резултат на царините, но затоа увозот на плагин модели кои не подлежат на нив пораснаа за повеќе од три пати.